Почитувани пријатели, ви покануваме да ја следите нашата нова утринска емисија под наслов Добро утро на радио Глас на надежта. Секој понеделник и петок со почеток во 9 часот. Емисијата ќе изобилува со нови содржини и прилози. Програмата ќе се емитува во живо во студиото, а ќе се емитува на Facebook страната на радио Глас на надежта. Се гледаме. Книга која на чуден начин била спасена. Драги дедо, пази, добро чувај се. Не сакам да те видам да одиш сам на далек пат. На што да внимавам, дете мое? Го прашал добриот старец. На непријателите, одговорило девојчето. А зашто би имал непријатели? Јас му служам на Бога и се трудам се да правам добро. Секако, драги мој дедо, ама многу луѓе се на тебе лути поради тоа што ти им зборуваш како не треба да пијат алкохол, дека не треба да се поклонуваат на идолите, ниту да веруваат на гатачите. Да сум бил во страв, одамна би престанал да проповедам и да ги учам другите и да им помагам на оние на кои им е потребна мојата помош. Јас верувам во Божјата заштита додека за него работам. Дојди, милина, да го натовариме чамецот. Еве ги твоите мрежи и торби со храна. Еве ја и кутијата во која се наоѓаат твоите важни документи, а Библијата се наоѓа одозгора над другите работи. Ама чамецот пропушта, дедо. Дали си ја затворил добро таа дупка? Чекај, ќе направам отплатно затворач и со тоа ќе ја затворам. Еве, чамецот повеќе не пропушта. При прв одмор ќе го поправам уште подобро. Си го заборавил садот кој ќе ти биде потребен да ја исфрлаш водата од чамецот. Одам брзо да го побарам за да добро те спремам пред да појдеш. Така Филип тргнал на едно од многобројните патувања по реката во Бразил да однесе вест на надеж и вера. Поминувал покрај дрвја, а корењата на врбите биле испреплетени на стрмата обала, а од време на време би се појавила и некоја чистинка каде живееле домородечките племиња. Кајни Филип се истоварал и почнал да им зборува за Спасителот кого го сакал над се. О, тука баш изработуваат дрвен јаглен. Сите луѓе ќе бидат запослени, помислил Филип. Го заврзал својот чамец за некоја гранка и почнал да се качува по лизгавата обала. Еден човек го приметил кога се доближувал. Еве го Филип, нашиот пријател. Ке има приказки и песна цела ноќ. Филип погледнал на големите дрва покриени со кал. Домороците го запалиле огинот и се фатиле за работа да со кал ги затворат и најмалите отвори каде приметувале дека чадот излегува. Дојди, кажал водачот на групата на работници. Завршивме, Филипе. Завршивме се работата. Се што треба да работиме и да чекаме додека дрвото под огинот не ја глениса. Помени ја со нас ноќте и покажи ни ги своите слики. Јас ќе ти помогнам да си ги пренесеш работите. Филип токму на тоа чекал да го повикаат и тргнале заедно со него до чамецот за да му ги донесат сите работи што му биле потребни. Ама чамецот не бил повеќе таму. Јажето се уште било врзано за гранките, а чамецот се наоѓал на дното од реката. Оваа тапа од платно со која ја затворил дупката се намокрила и ја пуштила водата и го наполнила чамецот. А може би и некој зол човек, непријател на Филип и Бога, ја извадил и пуштил вода за да го потопи чамецот. Филип во чамецот ја оставил својата мрежа и своите намирници и кутии каде се наоѓале и неговите книги. Така му ја снемало и Библијата, која толку ја сакал. Било многу темно и требало да почекаат на новиот ден за да се обидат да го излечат и повторно да го покрене својот чамец.
Od ovije luge pozajmil mreža, a prijateljite mu dale i hrana. Ama kako ke može da im propoveda bez Biblija, bez svojata Biblija koja već je toliko dolgo vreme ja upotrebovao? To je vonea gi podvlekoval si te važni stihovi i sekogaš mu pričinuvalo deka samata se otvara tokmu tamo kade mu bilo potrebno. Ke napravam najdobro što možem i bez neja, odlučil Filip. Gospod znaje deka ovije luge gi upatuvam vo negovata vistina i to je ke gi osvežuva mojite sekjavanja, a osvem toa znam mnogo stihovi i pesni na pamet. Domorocite i nivните ženi si gi zafatili svojite mesta vo klupite okolo jedna koliba od palmovi lisija i Filip pošao da izboruva od Biblijata. Potem gi naučil nekoliko novi pesni. O, kolku site sakale da pejat. Osvem toa, tije mnogo dobro se sekjavale na ona što Filip minati odpad gi učil. So prvite sončevi zraci go našle Filipa i njegovite prijatelji na mesto kada je čamec odpotonul. Gledajte, nešto pliva među tije granki. Da li je to vaše, Filipe? Da, to je njegovo. Među isprepletenite granki se naogjale sadovite koji Milena mu gi stavila i voneja plivala Biblijata. To navistina bilo čudo. I Filip od sve srce mu se zablagodaril na Boga. Poslije toa čamec od koje izvlekle i go osposobile za patuvanje. Doš celata reka se ušte se zboruva za knjigata koja ne sakala da potone i lugjeto doagjat od daleku da ja vidat. Pitam se što ću reći kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. Što ću tada reći? Hoću li izdržati kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti? Hoću li moći izdržati? Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli, ja i ti. Sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, a Bog da si ti. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli, ja i ti. Sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, a Bog da si ti. Kakav li ću biti kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. Kakav li ću onda biti? Kakav će to biti susret kad se budemo gledali oči u oči, ja i ti. Jedan čovjek i njegov Bog. Kad se budemo gledali oči u oči,
čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, a Bog da si ti. Kad se budemo gledali oči u oči, kad se budemo sreli ja i ti, sjeti se da sam samo čovjek, sjeti se da sam samo čovjek, a Bog da si ti, a Bog da si ti. Христијанското семејство, а сигурно за солниште во несигурниот свет. Од сите зборови во овој наслов, еден најмногу ми се допадна. За солниште. Колку топло звучи. Секој од нас може да се сети барем на еден случај кога надвор било невреме, или врнело, или внатре кога врнеле солзи, па некој не сослушал или ни понудил чадор, топла облека, затоплена просторија. Во душата ти станува топло. Семејството и односите кои се воспоставуваат во него и воспитувањето се заеднички за сите луѓе во сите историски периоди, без разлика на припадноста, моќта и влијанието. Семејството е место каде се раѓа и започнува свеста за самиот себе. Семејство, место каде ова треба да се доживее. Сигурност за се што не очекува надвор. Како ова може да се доживее? Секако преку воспоставување на топли и сигурни поврзувања едни со други, првенствено родителите со децата. Како се создава тоа поврзување помеѓу родителите и децата? Секако кога зборуваме за поврзување меѓу родители и деца, сите прво ќе се сетиме на биолошката поврзаност. Но таа биолошка поврзаност сама по себе не создава и емоционална врска. Разликата помеѓу биолошката и емоционалната врска е во тоа што биолошката е задолжителна или е причина за последицата, односно да се појави детето. И затоа на неа не може да се влијае. Меѓутоа, на втората таа може да се гради и да се развива токму како што сака родителот, и заради таа е и причината некој да се нарече родител. Например, со посвоителите. Ние знаеме дека посвоителите не се биолошки родители, меѓутоа тие сепак остваруваат блиска емоционална врска со своите родители, со своите деца, и заради тоа и се нарекуваат всушност родители. Интересен е фактот што повеќето родители поврзаноста ја доживуваат како задоволување на физичките потреби, како храна, облека и така натаму, и потоа очекуваат децата да им возвртат со послушност заради тоа што тие го прават за нив. Некои од нив всушност и никогаш не се поврзале емоционално со своите деца. А децата од своја страна пак бараат близина. Чувствуваат безбедност и смиреност кога е присутно саканото лице. А родителот треба да ги има овие особини, односно да има обврска кон тоа зависно дете во задоволувањето на неговите потреби и во решавањето на потешкотиите. Ова значи дека родителот треба да развие една вештина, односно способност да биде одговорен авторитет. Затоа што секое дете е посебно, нели? Така и врската помеѓу родителот и детето е специфична и посебна. И заради тоа и единствена. Суштината на самото родителство, сушност, е во ткање на емоционална врска помеѓу родителот и детето.
Во сигурното емоционално врзување почива довербата и сигурноста на било кое дете. Но таа врска не е едносмерна. Тоа е еден динамичен однос, каде секој член влие на другиот. Сега ние ќе видиме како прво родителите влијат врз децата. Влијанието на родителите врз децата е тесно поврзано со целосната личност на родителот како еден склоп, значи од тоа како е родителот, од развојната историја на родителот, односно како тој бил одгледуван и воспитуван, така и че одгледува. Потоа зависи од здравјето, образовното ниво, од економскиот статус, од вредносниот систем, значи религијата, ставовите кон децата воопшто, од познавањето на детскиот развој и потребите на детето спрема возраста. А влијанието на детето пак врз родителот е поврзано со темпераментот на самото дете, расположението на детето, од полот и очекувањето од него и од неговите вродени способности и какви очекувања родителите имаат од детето. Докажано е дека бебињата кои што се на возраст од 2 до 4 месеци може да се врзат со ист интензитет за двајцата родители кои им се подлога за сигурност. Значи, ние обично мислиме дека децата по дефолт секогаш се многу поврзани првенствено со мајката. Меѓутоа, за кого ќе се врзат повеќе, зависи од квалитетот на врската, а не од времето поминато заедно. Емоционалното врзување може да му даде сигурност или пак несигурност на доенчето. Она врзување кое што дава сигурност се одликува со способност детето да ги доживува своите родители како база на сигурност и да остане во спокој дури и после разделбата со нив, без страф и без збрканост. Обратно, кај несигурното емоционално врзување, детето не ги смета своите родители како база на сигурност и не може слободно да се истражува, да се развива, и тоа е вознемирено или е стресно кога родителот ќе го остави, односно не е во негово присуство. Постојат 4 квалитети на емоционалното врзување или теоријата на поврзувањето, attachment theory, така повеќе позната, која што потекнува од работата на Џон Болби, и таа теорија всушност представува психолошка и етиолошка теорија која што обезбедува објаснување на рамката во разбирањето на интерперсоналните односи помеѓу луѓето. Значи, за да разбереме зошто и како ние се однесуваме едни со други, многу е важна оваа теорија. Таа посебно става нагласок на емоционалното врзување во првите 2 години од развојот, кој што има голем импакт врз формирањето на блиските, интимните односи, односно врзувањата кои потоа детето ги остварува во возрастниот период и во секундарното семејство. Односно, секундарно семејство е семејството кое што кога децата ќе станат возрастни и формираат брак, и тоа е веќе секундарно семејство. За оваа теорија се прави на емпириски истражување на однесување на доенчето, значи кој што се наоѓа во просторија со мајката и непознато лице. Истражувањата, значи, како се однесува бебето додека мајката е таму, како реагира кога мајката го напушта и како реагира кога таа повторно се враќа во истата просторија. И сега накратко ќе ги наведам 4 видови на поврзување кои што може да се остварат помеѓу родителите и децата. Генерално тие се поделени на сигурни и несигурни поврзувања. Значи, сега прво ќе кажеме за сигурните поврзувања. Случајот е, значи, детето си игра во собата, таму е неговата мајка и потоа таа ја напушта собата, детето почнува да плаче и се ја бара мајката назад. Таа се враќа назад, го зема детето во своите раце и го негува. Тоа се смирува и се чувствува приврзано и продолжува да си игра. Овие деца ја претпочитаат мајката повеќе отколку непознатите лица и таа е способна да го успокои целосно кога детето е вознемирено. Таквите мали деца се отворени кон другите непознати лица кога мајката е во нивна близина. Околу 65% од едногодишните деца имаат вакво поврзување. И ова е тоа што би се нарекло идеално поврзување.
Интересно е дека овие деца би прераснале во емоционално стабилни и здрави личности, кои што ќе се стремат да остварат баш таков вид на контакт во сите своји односи. Сега, вториот од несигурното вразување е избегнувачкото поврзување. Значи, истата ситуација, мајката ја напушта просторијата, но детето не покажува знаци на стрес, не плаче како во првиот случај, меѓутоа истражувањата покажале дека сепак срцето им чука исто така возбудено, само што не плаче, и односно не покажува. Кога мајката се враќа, го зема во своите раце и го негува, детето не се ослободува, ја игнорира негата на мајката и се однесува исто како кога било само. Значи, самите не прават обид да остварат контакт со својата мајка, но и не даваат отпор ако мајката тоа го прави. Имаат сличен однос и кон мајката и кон непознатото лице, а тоа е дека ги избегнуваат или едноставно ги игнорираат. Задоволството од мајката е мало или воопшто го нема. Се сретнува кај околу 20% од едногодишните деца. Поради тоа што родителите не биле тука за своето дете и ретко му ги задоволувале потребите, личноста со вакво емоционално поврзување има сватено дека самата треба да се грижи за себе, значи кога ќе порасне, и дека нема кој да се грижи за неја и затоа не треба да покажува емоции. Ова личност е внатрешно ранета, но успева некако да го покрие тоа со некој надворешен плашт, со лажна самодоверба. И таа служи како штит за да не се види внатрешната рана. Овие луѓе се тие кои што многу тешко ги покажуваат своите емоции, обично се интелектуализираат и се обидуваат да се покажат како цврсти, до нив како да не допираат другите, иако внатрешно ги чувствуваат туѓите зборови или дејствија, но надворешно се представуваат како да истите не им се важни. Значи, ова беше вториот од несигурните. Третиот од несигурните е колебливо, односно анксиозно вразување. Ситуацијата е иста, кога мајката се враќа, тоа детето не успева во целост да го смири. Тоа не дозволува мајката или непознатото лице да му се приближат и да го утешат. Детето покажува дека мајка му го привлекува, но дека не и верува, затоа што таа не е некоја на која што може да се потпре дека постојано ќе биде тука. Ова нешто се сретнува кај 10% од едногодишните деца. Кога ќе пораснат, се работи за возрастни лица кои се плашат да не бидат напуштени. И своето однесување го подесуваат така, за да не ја вознемира другата особа, па таа да не ги напушти. Тоа се личности кои им угодуваат на другите, затоа што имаат длабоко уверување дека не се доволно добри. И четвртиот стил од стиловите на поврзување, а третиот од несигурно е неорганизирано или неориентирано вразување. Ова е мешавина од колебливото и избегнувачкото вразување. Значи, кога таа се враќа, мајката, од кога ќе ја напушти просторијата, детето ја прима, но во исто време и ја одбива негата и не ја прифаќа комплетно. Како тоа изгледа? Например, се доближува кон мајката, но со поглед кој што ја избегнува. Кога мајката се враќа, тоа е вкочането, збунето, вознемирено, не знае што, дали да се двоуми, дали да и се приближи или да се оддалечи. Во еден момент може да го избегнува контактот, а потоа да бара многу близок контакт. Ова е најнесигурно поврзување. Покрај тоа што родителот бил некоинзистентен и не можело да се смета на него, тој бил и главен извор на страф кај детето. Ова дете ќе прерасне во личност која што длабоко е потребна љубов, потврда и блискост, но во исто време ќе го одбива тоа што е потребно, бидејќи длабоко се плаши од блискост, односно од интимност. Зошто е тоа така? Затоа што последен пат кога било блиско, кога било интимно со своите родители, значи во детството, не само што доживеало одбивање и напуштање, туку и некаков вид на насилство. Овие луѓе се длабоко травматизирани деца, значи имале многу трауми во нивното детство. Дали вразувањето ќе биде сигурно или несигурно, зависи од тоа колку се приспособени реакциите на родителите на потребите на детето. Односно, дали му ги задоволуваат потребите навреме и на соодветен начин.
Силни емоционални врзувања имаат децата на родителите кои се чувствителни на детските потреби. Значи, кои почесто им ги изразуваат своите емоции. Тоа значи дека почесто им се насмевнуваат, милозвучно им зборуваат и ги милуваат. Кај слабите емоционални врски, детето е занемарено и отфрлено. Може би поради депресија на родителот или пак има варирање на нивната љубов кон детето, во зависност од послушноста на самото дете или расположението на родителите. Или пак во полош случај се работи за малтретирање на децата. Последиците од овие вразувања, дали се тоа сигурни или несигурни, се изразуваат во повеќето домени од животот на детето. Каков тип на поврзаност доживеале децата со родителите во раните години, кон таква врска и кон таков вид на атачмент ќе тежнеат во нивните љубовни, во пријателски и во сите врски кои што ќе ги воспоставуваат. Значи, спрема начинот на кој сме се поврзале во раниот период од детството, така сме ја сватели и така сме ја дефинирале љубовта. Знаете, затоа што децата не знаат што е тоа љубов. Меѓутоа, тоа се нашите верувања за љубовта, како таа функционира во меѓучовечките односи. Нашиот стил на атачмент игра огромна улога во нашите пријателства, во нашите семејни односи, па дури и во нашите професионални односи. Ова значи дека нашиот стил на поврзување, кој ние сме го формирале поради одговорот на нашите родители, на нашите потреби, кога ние сме биле мали, сега ние го внесуваме во нашето ново, во нашето секундарно семејство и на тој начин циклусот се продолжува. И сега доаѓаме до најважното прашање. Има ли можност да излеземе? Има ли можност да се соочиме со детето кое што било воспитано, кое што е во нас и да го промениме пред тоа да ги оформи нашите деца во нешто во кое што ние не сакаме? Доколку дали некој од нас се пронајде во описот на некој од личностите кои што се формирале како резултат од несигурното вразување? Сигурно многумина ќе се пронајдеме. Време е тогаш за промена. Време е одлуките за нашето однесување многу малку да почнат да зависат од минатото и од околината. Зрелата личност ќе се запраша. Кој сум јас? Да, можеби моите родители ме воспитувале така како што биле научени. Но сега, кога сме возрастни, не можеме секогаш да го обвинуваме детето во нас, родителите и така натаму за сите наши постапки. Дали сум јас само тоа што моите родители го направиле? И дали е тоа доволно? Дали се сакам таков каков што сум? Има ли потреба од промена? Ние секојдневно се трансформираме. Даваме, примаме информации, се развиваме најмногу преку искуствата кои ги доживуваме и луѓето кои ги сретнуваме, ситуациите низ кои поминуваме и така натаму. За каква промена може тука да се зборува? Во повеќето стилови, кои што сега пред малку ги спомнавме, недостасува квалитетен однос. Однос кој што е постојан и во кој квалитетот на односот не зависи од моменталната ситуација на родителот и од неговото расположение. Ваков родителски однос можете ли да се сетите кој има? Постојано е со нас и квалитетот на односот не зависи и не се менува од тоа какви сме ние или како сме постапили во некоја ситуација. Тој однос е однос на постојана љубов и прифаќање. Би сакала да во нашата Библија, во Еремија 31 глава, 3 стих го прочитаме. Господ ми се јави од далечина и ми рече: те љубам со вечна љубов и затоа останав милостив кон тебе. Оваа љубов е вечна, оваа љубов е прифаќање кое што не поминува и не зависи од тоа како ние се однесуваме, дали сме ние послушни, непослушни и така натаму. Дали ние со нешто сме ја заслужили таа вечна љубов? Дали малото бебе, па потоа и дете може со нешто да ја заслужи нашата љубов? Таа љубов треба да е безусловна. Значи, практично сега вака. Првиот чекор е да сватиме дека не е важен квантитетот, туку квалитетот. Времето кога сме со нашите деца, да им го посветиме на нив, за нивните мали, но за нив мали, но за нас мали, но за нив големи потреби. Кога ќе ги слушаме тоа, да го правиме со уважување на тоа што ни го
кажуваат или покажуваат, да покажеме вистинска заинтересираност, да поминеме време во игри со нив кога се помали, а кога се поголеми да се дружиме со нив и да им покажеме дека дури и од нив можеме нешто да научиме. Тие јас сме тие кои можат овој круг да го прекинат. Токму од тебе може да почне промената. Токму ние можеме да излеземе од овој круг и тоа да го направиме сега. Значи, утре почнува денес. Доколку сте родител, што треба да направиме? Ставете го вашето дете на прво место. Најдете време за него. Тоа е најважно. Вие сте му најпотребен. Вие, вашата личност, вашето време, вашата љубов и вашата присутност. Тоа што вложувате, тоа ќе добиете назад. А кој од нас не сака љубов, не сака внимание и припадност? Има можност да го промениме начинот на кој што сме били воспитувани, а токму овие се чекорите. Љубов, внимание и припадност во секоја врска и во секој однос, не само во родителскиот. Тука сакам да ја споменам и Елена Вајд, која што одамна кажала дека семејството може да биде предвкус на вечноста. Драги родители, мора да бидеме свесни дека со нашиот однос кон децата ние не само што влијаеме врз формирањето на личноста и однесувањето на нашите деца, туку дека токму преку нас децата ја добиваат првичната слика за Бог. Или било кое друго божество, нешто повисоко. Истражувањата покажале дека во Америка, исто како и во другите култури, отфрлените деца се склони да го видат Бог или било кој облик на божество во кое што веруваат како суштество кое е способно да нанесе несреќа, болест, па дури и смрт. Од друга страна, децата кои што растеле со љубов, склони се да го гледаат Бог како милостливо и добро суштество. Некој кој што знае да сака. Родителите кои во своето срце вистински го имаат прифатено Бог каков што е, затоа што Бог е љубов, но и правда, но и некој што вистински знае да сака, таквата слика ќе ја одразуваат во нивниот однос кон децата. А детскиот свет во мало е неговото семејство. Тој свет се шири со нови знаења и нови доживувања, но тие секогаш остануваат во сенка на првите искуства. Семејството е првата база, првото место каде што воопшто се осознава за сите поимови, значења и вреднувања. Најголемото мисионство се случува токму во семејството. Само тоа што го имаме ние можеме да им го дадеме на нашите деца. Ако нашето срце е поврзано секојдневно со изворот на љубовта и животот, тоа неминовно ќе остави трага во животот на нашите деца. Вистинската сигурност може да се најде само во Бог, но каде детето да го види, ако не дома во семејството? Нашите деца ќе поминуваат низ многу бури, неволи, многу прашања, многу стравови, многу непознати, но базата, основата, сигурноста, дури кога ќе сгрешат, кога ќе паднат, се широко отворените раце на таткото и мајката како предслика на небесниот татко. Изгубениот син, иако заминал и направил се што било спротивно од тоа на што бил поучуван. Кога изгубил се, кога веќе навистина немало место и немало кај кој да се врати, длабоките корења на љубовта кои биле всадени од мали нозе, иако тој ги прекинал, сега пак го однеле во домот на својот татко. Таму, каде некој толку грижно, со срце полно со разбирање, срце полно со љубов, но каква љубов? Љубов која долго трпи, која не го бара своето, која не памти зло, која што не се срди, која во се верува, на се се надева, се поднесува и никогаш не престанува. Кон таму се вратил. Кон родителот кој секој ден седел пред полуотворениот прозорец и го чекал својот изгубен син. Во Лука 15:20 пишува: и кога уште беше далеку, неговиот татко го виде и се сожали на него, па потруча, го преграна и го целива. Таквата љубов, таквата поврзаност не може никој да ја заобиколи и никого не може да остави равнодушен. Таа е најсигурното засолниште во овој свет. Родители, токму на ваква љубов сме повикани. Ништо помалку од ова. Имаме можност секој ден оваа љубов да ја искусиме од нашиот небесен татко. Не ја одбивајте, прифатите ја и прекинете го кругот.
да не ги оставиме нашите деца сиромашни во љубовта и во духот. Би сакала со стихот во Ефесијаните 3:19 да завршам. И да ја осознаете Христовата љубов, која што го надминува секое знаење, за да се исполните со секоја полнота Божја. За оваа љубов и за оваа полнота чезна е секое дете. Бог да ни помогне прво ние да ја примиме, да ја разбереме и да им ја даваме на нашите најмели. Да, токму затоа служи христијанското семејство. Таа кауза е многу позначајна и ја надминува материјалната, за која што се мисли дека треба да е семејството како материјална база. Духовната смисла на христијанското семејство е далеку поважна од материјалната. На крајот, што е тоа што ние како родители може да им го обезбедиме на нашите деца, ако прво не го добиеме од Бог? Ве повикувам сите родители да имаме блиска, лична врска со Бог, нашиот мил татко, и обземени со неговата вечна љубов, да им бидеме оаза на топлина, сигурност и припадност на нашите најмили. Амин. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse blizu nam. Pomoć mi ide od Golgota, Golgota, Golgota. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse blizu nam. Bog gleda solzite tvoj, kozliški duša ta. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse kraj tebe. Pomoć mi ide od Golgota, Golgota, Golgota. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse blizu nas. Bližite i tagite tvoj, Isus ti odzema. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse kraj tebe. Pomoć mi ide od Golgota, Golgota, Golgota. Pomoć mi ide od Golgota, Isuse blizu nas. Почитувани пријатели, ви покануваме да ја следите нашата нова утринска емисија под наслов Добро утро на Радио Гласна надежта. Секој понеделник и петок со почеток во 9 часот. Емисијата ќе изобилува со нови содржини и прилози. Програмата ќе се емитува во живо од студиото, а ќе се емитува на Facebook страната на Радио Гласна надежта. Се гледаме.